Нема повеќе провев и дожд врз главите на децата. Се менува покривната конструкција на спортската сала во училиштето Ванчо Пркеш Штип, инвестиција вредна над 1 милион денари. Пред извесен период, кога ги променивме прозорците, најавивме дека се надеваме на уште еден голем зафат, кој, еве, денес до утре најдоцна ќе го завршиме. Благодарение на Општина Штип, значи, и слухот кој што го има градоначалникот примариус магистар Ицо Захариев, еве, значи, оставаме уште една голема трага во нашето училиште, промена на кровната конструкција. Со ова и претходните инвестиции, училишната сала во Ванчо Прке конечно станува пристојно место за спроведување на спортски активности. Ќе се подобрат, ќе се запре промајата. Пред извесно време беа реновирани вецеата, потоа прозорците се сменија комплет, така да промајата ја нема, сега изолацијата, односно кровната конструкција целосно е сменета со изолационен материјал, лим, тервал лим, така нешто, и така да условите ќе бидат уште подобри, како за нас, така и за децата. Претходно во оваа училиште се инвестираа 330.000 денари за промена на прозорците, а преку проект поддржан од германската амбасада се опремија пет кабинети со нагледни средства. Инаку, училиштето Ванчо Прке е најголемо основно училиште во Штип и во него настава посетуваат близу 2000 ученици.